година. Македонската берза е во жив зијан, не само што нема трансакции, туку најтргувани хартии од вредност се обврзниците. Падот на тргувањето е за фантастични над 70%. Сѐ попасивно тргување со хартии од вредност на македонската берза. Нестабилната економска состојба го намали берзанскиот промет за 53,18% во споредба со лани. Најголемо опаѓање има на трговијата со блок трансакции, кои се намалиле за 70,45%, додека најнезабележителен пад од 6,32 има кај обврзниците. Преполувањето на размената е под влијание на должничката криза која ја зафати еврозоната, велат од Македонска берза. Пред сѐ на тоа, на одлуката на инвеститорите дали ќе купуваат, дали ќе продаваат, значи не влијаат она друштвата како работат, туку пред сѐ одлуките ги носат од други, поттикнати од други, нели, влијанија, други фактори влијаат на тоа. Знаеме дека пред сѐ тука има големо влијание политичките, економските случувања не само во државата, туку и во регионот и пошироко. Во споредба со другите балкански држави, Македонија го зафаќа претпоследното место. Најмногу размена имало на Загребската берза, додека најисплашени се трговците со хартии од вредност во Црна Гора. Според анализа на Хрватски весник, вкупниот берзански промет во целиот регион во првите седум месеци од годинава е колку еден месец тргување на берзата во Будимпешта.